На старт. А? На старт. На старт с припрема. Починяме само тендата, да пуштиме, да поставиме опремата, да вързаме, да надиме после шатурите. Това е. Малце пропуск организация. Забравяли место 2 да ни дадат дреса. Едно. А да е под председателът на Светската федерация. Случайно помина го заправ, ми го прошахме. Не хвали дрес. Лепи вика на блузата. Позади па после ки ви донесе. Да, и по-добро стои вая наша. С обройчето така. Так, по-воличе. По-воличе. Мери се длъбочене? Не, нямаме сундирано. Имаше едно 10 на скока от 90 до 140-150 метра. Така да рипна и две риби по-мали по 2-3 кг. Тук. Се видим. Какво ке дай господ так. Това е рибова така да позицията е добра, да речеме. Сега се погодихме сами на левата страна, нямаме луги. Може би е интересно, а? Ще биде интересно. Само секунда, да не? Какво е? А, види го, C13. Ципс, мипс, се се отепи. Ципс, мипс. Тамбаламба, как го вика Пепи? Изпоиш от тамбаламба е ова. Ова е. Ако направам аз сам организация, ќе биде 4 класа по-добро да ова. Вие само за златна славича да организира. Колко е или за сундирањите? Ова ќе биде трския за лова, няма можам да сундирам, значи дно. Со 100 грама олово, класика, македонска, наша. Што посебно. Ништо. Ништо посебно. Зошто бе? Кога да вече взели ручек? Тие на трския на литкор да видиме прем дото какво е, да повлечеме, да не имаш колка, после можеме да ги смениме. Имаме готови системи, така да јаво и највеќе осакам. Това е прво и основно. Поскоци, само поскоци. Само цънци имамо. Море до минути имам да куртилам, ама ако вози зело, брате, нема. Кои се на тие позиции? Србите и хрватите. Србите и хрватите на Кец 2-3. Не сум на Кец 2-3. Е, да може да им се поводи тоа. Ја частам пиво. Ја частам мастика. Бела. Бела, струмичка оригинал. Струмичка. Пие твоите. Е, бе, да, мило, мастика. Како не име срано. Е, овак. Сидеш си, косиш. Светски шампионат. Вие шпанци си е светско првенство да има опалене први ке биде. Ај да е ми работа. Данијел, како е дното? Дното како е? Дното е раде ситна песок, како мул и тек тук некој камчи. Значи, гледај. Мазно. Оп, еве го сега. И иде овака. Да? Само. Не гледаш обамава како е? Не. Значи, гледаш овде како... Песок е мало. Ево, ево камен. Ево, вакви камени. Немаме такви клучи у нас. Тоа е добро. Ево, камен. Камен. Значи, тлото е буквално секад исто. Од почеток до крај. Значи, плавно е лако. Гледаш унатре водата. Е. Значи е мазно како песок, ситна. И пенек. И тек тук камен. И цаш од лабочина е тамо? Около 7 метри, без маркер. Од прилик, значи по паѓањето на улово. Е, исто кај кажа. Е, еве, оп, камен. Еве. Е, тука више се качува на брег надолу. Околу 10 кг. Колко е ица? 15.
сега трябва да отрубя смета по точно 11. Все къде? О, бака, сега ще подирам сега какво е поля. Да, шо? Прес. Како што слушнавме, некои репрезентации не ни дозволува да ги снимаме, затоа што легитимациите за новинарите и камерманите доцнеа. Тоа е една грешка на организаторот, иако бевме акредитирани 6 месеци пред почетокот на оваа светско првенство. Еве гледаме како притисно се скенира дното, при секој повлекување од метар, два или три, зависи како сакаат натпреварувачите, се мери далечината, длабочината и од како материјал е прикриено дното. Сето тоа се запишува и се прави една мапа, односно точно имаме конфигурација на теренот и тоа може да ни помогне да направиме добра стратегија, каде ќе го прикренуваме крапот, каде предпоставуваме дека претежно ќе се движи, каде ќе се храни и која ќе му биде патека на движење. Видевме како нашите репрезентативци го сканираат дното. Ова емисија гледаат и повеќе млади спортски риболовци, затоа ќе кажам неколку основни работи за сканирањето. Значи, оловото се врзува на крајот од конецот, кога ќе се зафрли оловото и падне на дното, ја поставуваме трската под агол 45 степени во однос на водата и полека го полекуваме оловото. На секоја подлога оловото реагира поинако. Ако оловото поскокнува, тогаш имаме тврдо дно, прикриено со ситни камења. Ги гледаме хрватските репрезентативци кои после направената стратегија ги одредуваат далечините со мерење на должината на конецот кој го клипуваа. Ако за оловото при повлекување е потребна поголема сила да го повлечеме, а потоа тоа лизга лесно под дното, тогаш значи дека имаме блато или односно мулј. Во зависност од првиот отпор може да се одреди и длабочината на милта, односно блатото. Ако при влечење на оловото имаме повеќе отпор, а понекогаш и закачува, тогаш дното е покриено со трева. Ако оловото заглави и при кинење на оловото
koja je jedna od najpoznatijih ribolovnih destinacija u svijetu za ribolov na kapitalni primjeroci na som. Golovat somot i go prihranuvat so halibut peleti. Halibut peletite se dokažena mamka za ulov na golemi primjeroci na krab, som i na mrena. Halibut peletite imat miris i vkus na morska riba halibut, koja najpoveće ima vo severniot del od Tihijot okean. U ovoj paleti dominira morskoto ribno brašno od halibut, rafinirano ribno maslo i poveće produkti od krv. Bogata je so proteini, nekada se dviđe od 32-40% i ima mnogo masnoti od 9-20%. Pretežno se izrabotuvajat u razni golemini od 3-20 mm, no gi ima i vo raspon od 1-35 mm. Секоја пелета која ќе дојде во допир со водата, почнува да ја впива водата и почнува да се рони. Пешто испушта ситни честички кои ја заматуваат водата и се шират во форма на облак и се движат вертикално или пак се движат хоризонтално и прават еден вид тепих од храна на самото дно. Нормално е дека палетите со помали димензии побрзо се растопуваат од големите. Брзината на растопувањето зависи од самиот состав на палетите и гранулацијата на состојките од кои е направена. Ако пелетата е со погруба гранулација, водата побрзо ја пива и побрзо се растопува. Ако пак пелетата е со поситна гранулација и тврдо пресувана, многу потешко се распаѓа во вода. Кај неја водата делува од надвор и таа полека испушта арома, но со една константност. Постојат повеќе видови на пелети, но за тоа во некоја друга емисија за краб. Но постојат и ловни пелети од халибут со отворна средина, тие се потврдо, односно повеќе пресувани, но со ист состав како пелетите со кои прихрануваме. Поради нивната тврдина, поситната бела риба ги избегнува. Мислам дека финансиски помочните репрезентации имаа посебно правени пелети, а не класични кои можат да се најдат во продавниците за риболовна опрема. И точно знае за колку време им се распаѓа пелетата и според тоа прихранува и менува мамки. Пелетите со кои лове и прихранува беа скриени во шаторите, а покрај шаторите можеше да се видат вречи со пелети со кои не се ловеше и прихрануваше. Тоа беше една мамка за тие што ги надгледуваа. Ги гледаме хрватските репрезентативци Бренц Иван и Хохош Мартин во сектор C на стартно место C10 како прихранува. Тие за почеток фрлија околу 10 кг пелети. Кај нас балканците, ракијата е составен дел на риболовната опрема и таа не се рачуна за допинг. За еден ден дозволено е да се испие пола литар кока-кола и еден енергетски пијалок. Се на тоа е забрането. Се прихрануваше и со други разни спотови, миксови, како и тигрово оревче, за кое видовме како се припрема во претходните емисии од страна на нашата репрезентација. Да напоменеме дека на тигровото оревче му е потребно од 24 до 40 часа да набобри и потоа се вари околу 1 час. Некои мириси за сладувачу се додават, односно може да се додават пред варењето, некои после варењето. Пожелно е ако може да се остави да ферментира од 3 до 5 дена.
присутен и се се сведува на риболов на големи далечини и мојата екипа и другите екипи ловат на некои 160 до 170 метри далечина. Се се сведува на далечина, односно упорна работа и тренизи. Значи не мора нашите рибари да ловат, важно е да тренираат секојдневно. Како би ги постигнале тие далечини, ако сакаме да се занимаваме и да бидеме на врвот на некој крапски риболов во светот, мора да работиме и да тренираме. И да дадеме се од себе, но без работа и достигнување на поголеми далечини, нема да имаме резултат. И страјмо, што каже, оно, да дамо неки свој максимум, али без тег некој рада и постизање далине плюс неке, нема резултат. Дали ќе биде тоа така и дали далечината ќе биде пресудна на ова светско првенство, останува да видиме. Веќе во оваа зона се улови првиот краб на ова светско првенство од англичаните Flowers Billy и Londors Jimmy, кои се најмлади репрезентативци со тек наполнети 20 години. Дали селекторот на англиската репрезентација Роб Хјуз донел права одлука да на ова светско првенство во репрезентацијата донесе доста млади репрезентативци кои ќе ги бранат боите на Англија, од каде и потекнува современиот крапски риболов и ќе биде разочарен, останува да видиме. А во зона С, на стартното место број 14, веќе падна и првиот краб во овој сектор, русите Шајка Игор и Смирнована голови. Слушнавме дека и новинарите и снимателите можат да се задржат на стаза до 18:30 часот, а после тоа стазата се затвара за сите освен за селекторите на репрезентациите. Сега од се сектор се префрлуваме во оваа сектор и додека го проследиме ова вадење на краб од екипата на Литванија, односно од Баркускас Джустас и Пупелис Ремидис, на стартното место А6, кој нема улов првиот ден, односно до првото мерење, по 21 часот, да ги соопштам резултатите кои бе објавени во 21 часот на првиот риболовен ден. Според првите неофицијални резултати објавени во првиот ден некаде околу 21 часот, засега води Англија со 16 негативни поени, односно со 4 уловени риби со вкупна тежина некаде од 39 килограми 940 грама и најголема риба 13,435 грама. И најголема уловена риба со тежина 13 килограми 435 грама. На второ место е Франција со вкупно уловени 4 риби со тежина од 28 килограми 435 грама. Трета е Белгија со една риба со
Најголемата риба е 16,9, таа единствената, потоа доаѓа Италија со 31 негативен поен, со две уловени риби, вкупна тежина 10 кг и 180 грама, најголема уловена риба е 5 кг и 920 грама. Задна на 500 метсто е Шпанија, со една риба уловена со тежина од 7 кг и 370 грама, потоа доаѓа на 6 место Русија со 6 кг и 845 грама. На 7 место за сега е Хрватска, односно после првото мерење, со една уловена риба со 7 кг и 570 грама. Литванија на 8 место, исто така со една уловена риба од 4 кг и 655 грама. Задна следува Украина со уловена исто така една риба од 4 кг и 640 грама. Тоа се екипите кои имаат улов, додека сите други репрезентации немаат улов. Значи ни Србија, ни Македонија, ни Босна, ни Словенија во ова мерење, прво мерење, односно прво истекнување на резултати, немаат улов. Интересно е тоа што дуото на Романија во состав Припон Емилијан и Драган Богдан на фаворитската позиција А24, која се наоѓа најблиско до браната и која според сите натпреварувачи важи за една од најдобра позиција, затоа што ова е нахрането место, односно рекреативните риболовци во слободен риболов ловат тука и го прихрануваат со пелети од халибут и тоа место е затварач на секторот А, односно од десната страна нема никој да им смета. Ова е загревањето додека главниот финален ден и главните преокретници се очекуваат во третиот ден кога веќе рибата ќе се навикне на храната, ќе нема да се плаши од притисокот на водата која вршат риболовците со хранење и со фрлање на мамките, така да ќе почне полека да приоѓа кон храната и тога се очекуваат и најголемите улови и најчестите улови, така да ова е само почеток, но да видиме што и понатога ќе се случува во наредната емисија. Тоа беше се за оваа емисија. Бистро и со добар поглед до наредната емисија. Не пропуштајте.